се одигра над прварите во второто коло во третата фудбалска лига Исток Чешиново 2015 и Хоризонтот Турново по победите се единствените екипи со максимален број на бодови во двете одиграни кола. Работник Чешиново 0-2, Хоризонт Турново Спартмани 4-1, Василево Брегалница Синьори 0-2, Овче Поле Карбинци 6-0, Детройт Јуниор Малеш 3-2 и Тиверија Раклиш 3-2.